Почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, на дневен ред е новиот деловник кој што се планира да се донесе, ако не се лажам, до крајот на ноември месец. И затоа јас, как, за разлика од професорката Силјановска, не се радувам многу на редовната постапка, бидејќи сметам дека редовната постапка е кобожемска, затоа што за еден месец вие веќе имате договорено прослава во Жан Моне процесот. Ние како левица свесно се само исклучивме од овој процес, затоа што принципијално е неприфатлив за нас да имаме странски патронат за едно таква значајно внатрешно прашање. Тоа е исто како да прашуваме ние дома како ќе ни бидат уредени цвекињата, како ќе ни стои спалната, како ќе ни биде уредено вецето. Значи, повнатрешна работа од носење деловник, рече си и да нема. Но ја знам, на тие средби со странските амбасади, каде што сте вие класични вазали, без оглед дали сте мейнстрим опозиција или власт, вас ве лажат дека не СДС ДПМН ќе дојде на власт, не ДПМН СДС ќе дојде на власт, и затоа вие со нивен амин и благослов се втурнавте во ваков процес, кој што според наша оценка е душмански антиопозицијски, затоа е таков, затоа што сите мислите дека после наредните избори ќе бидете власт. Значи, суштината, мислам дека и јавноста малку е свесна за опасностите кои што се носат, затоа што ова е горе-доле висока политика, тука граѓаните не ги интересираме, меѓутоа во суштина парламентот со овој деловник се претвара во една бирократска машина за штанцање на лоши закони, а интенцијата е пратениците да станат обични чиновници, каде што ќе им се мери времето, ќе има рокови, денови и така натаму. Настрана тоа што е номотехнички слаб, како што напомена и некои претходни говорници, тоа е поголем по обем, но тоа не го прави подобар по квалитет. Има повеќе реченици во еден ист став, нема наслови на членовите што го прави тежок за сновоѓање и вештачка расцепканост или вештачка споеност по членови. Но надвор од тоа, мислам дека суштината е што овој деловник не ги решава проблемите кои ние сме ги воочиле, ние како пратеници сме ги воочиле, без оглед дали од овој или од претходниот парламентарен состав, и ги легализира истите тие, што значи во иднина ги перпетуира. Веќе зборуваше професорката за двоезичноста. Значи, двојазичноста се обидува да го озакони, да го легализира дивоградбата на така наречениот закон за употреба на јазици, кој е објавен надвор од амандманот 5 на Уставот и е објавен без подпис на председател. Значи, ние како пратеници македонци ги добиваме материјалите и на друг јазик, што е противуставно, и председавањето со комисиите, т.е. со работните тела и со пленумот е на друг јазик. И видете сега, на ист устав од 91-ва до сега, од 2020 година е оваа пракса, што значи не можете на ист устав еднаш е противуставно, друг пат не е противуставно да председавате. Ова не прави, видете го парадоксот, ова не прави да не постои практично парламент во светот каде што се председава на македонски јазик, а да постојат три парламенти во светот каде што се председава на албански јазик. Така што ова е класично противуставно, кое што председателот со неговата дискреционост уште повеќе го проширува. Следно е прашањето за знамињата кои никој не го прави. Овие знамиња, оваа кореографија ја нема во ниту една НАТО членка. Значи, НАТО е воена организација и ние имаме чувство дека сме под окупација со НАТО знамето кое што ни стои во позадина. Не постои парламент на НАТО земја членка кое што го има НАТО знамето внатре во парламентот, бидејќи суверен е граѓанинот, а не амбасадата на НАТО. Следно е дискрецијата на спикерот, затоа ние велиме дека интенцијата е да се претвори парламентот во султанат, или во цезаропапизам, го викале римјаните. Значи, видете ја незаменливоста при свикувањето седници. Подпредседател може во се да го замени председателот, но не и во свикување седници. Зошто да не може подпредседател да свика седница? Или арбитрарноста, која што ние ја осетивме при проценка на граѓанските иницијативи со тие каучок норми кои што се тегнат како сака председателот, практично и сега со новиот деловник уште толку се прошируваат ингеренциите, тој да може во иднина и комисии да свикува. Значи, се зголемуваат наместо да се ограничуваат овие султанатски овластувања. Следно е веќе колегата Зендели зборуваше за верификација на мандатите. Значи, нема уставен основ собранието да не верификува мандат. За разлика од приватното право, малце стручно, каде што дозволено е се што со устав и закон не е забрането, во јавното право, каде што спаѓа оваа верификација,
Обратна е филозофијата. Дозволено е само она што е дозволено. Се друго е забрането. Не можете вие да измислувате уставен основ кој влече корени од делегатскиот систем, каде што ќе кажеме овој не ни се свиѓа и нема да му го верификуваме мандатот. Значи, не постои таков основ кој што нас ни дава право да не верификуваме мандат на пратеник кој е добиен на избори. Следниот горлив проблем кој понатаму постои е неодзивањето на покани. Значи, јавните функционери кои ние ги ставаме и кои се под парламентарен надзор за да работат совесно, честно и одговорно, тие не ни доаѓаат на пратенички прашања, тие не ни доаѓаат на надзорни расправи, тие не ни доаѓаат на анкетни комисии и ние немаме никаков основ да ги санкционираме. Кога сме можеле во деловникот да му наредиме на премиерот да седи цел ден тука за пратенички прашања, и те како можеме да им наредиме на некој директорчиња, на некои обвинители да дојдат тука и да ни реферираат за тоа што сработил. Следно е пречистените текстови, кои што веќе ги споменав, во комисиската расправа ние стануваме фабрика за лоши закони. Колку повеќе закони, толку повеќе корупција. Имаме ситуации каде што 20-30 пати се менувани закони, без обврска на законодавно-правна комисија да изготви пречистени официјални текстови, па затоа имате приватни правни друштва кои прават некои неофицијални пречистени текстови кои не им вршат работа на правниците и на адвокатите кои ќе дојдат до суд, и затоа наместо овластување треба да стои задолжение дека закон кој е изменет повеќе од 3 пати треба да има пречистен текст. И последното и многу битно е тоа што за јавноста да знае која е најголемата опасност од овој деловник, е тоа што парламентот практично го претвара во влада, имено озлогласеното ЕУ знаменце сега се легализира, шверцератот кој досега се правеше, сега ќе се прави како нормална работа. Тоа значи дека во иднина сите закони ќе се носат како сегашните со ЕУ знаменце. Тоа е парализа на парламентарната демократија. И јас тука ја гледам вината на сегашната мејнстрим опозиција, која што изврши малте не предавство на опозицијата, затоа што со нивната одвратна десничарска кусогледост тие не гледаат дека учествуваат практично во сите процеси кои што се штетни на опозицијата, исто како што учествуваа во пописот, исто како што учествуваа во илегалната двојазичност која ја прифатија, исто како што учествуваа во двојазичните униформи кои никако да ги оспорат, тоа било дефокус на левица, исто како што учествуваа во саботирањето на опозицијските протести за онкологија, така што и тука го гледам дилот помеѓу ДПМН и СДСМ. СДС веќе се декласирана партија, така што за нив не вреди ни зборови да употребуваме, меѓутоа тука се гледа влијанието, односно дилот кој што го има на ДПМН со дуј конкретно во ситуацијава, за да донесат ваков одвратен деловник, кој што во иднина на сите нас ќе ни се удри од глава, затоа што, верувајки на овие странци дека ќе донесат на власт, практично вие си пукате во колено со ова и се оневозможувате понатаму да делувате како опозиција. Левица, со цел да не испаднеме дека сме само ние црните ѓаволи, не дава бланко поддршка и ќе учествува конструктивно во суштински амандмани и го почитуваме бона фиде пристапот на председателот кој што е инконкрето, и затоа подготвуваме амандмани со кои што ќе интервенираме во процесот на носење, верувам, во овој или во следниот месец. Ви благодарам.